во едно основно училиште во општина Кисела Вода, во населбата Драчево, браќа Миладиновци училиштето. Што се случило? Вработени во ЈСП по договор за дело, агитирале во ходниците и вршеле притисок врз гласачите кои се наоѓале таму, меѓутоа биле одстранети од страна на избирачките одбори по интервенција на избирачките одбори, во близина била и полицијата, така што сега таму е мирно.